Dragi učenici, roditelji, nastavnici, dobro utro i dobrodošli u opštinsko osnovno učilište Nikola Karev Kopčina. Vjerujem da ovde sega najvolkudeni i najsplašeni su od promačinjata, слушате малко за прв пат ке седна в училищните групи, а затоа не им потуваме толкова добре. Драги наши првачени, те не зачекувате во новавиот период од вашиот живот. Од овој момент пред вас се отвора еден долг пат, на чиј крај ме чекаат две најголеми животни вредности. Тоа се знаењето и пријателството. Знаењето ќе го добиете од вашите наставници. Тие се тука поради вас и секој од нив од се срце ќе ви помогне да ги совладате училишните задачи, да се изградите себе и својата иднина и тие како вашите родители ќе се радуваат на вашите успеси, победи на превари, а затоа почитувајте ги, верувајте им и слушајте ги нивните мудри словици кои ќе бидат драгоцени и кои ќе станете возрасни луѓе. Другата вредност која ќе понесете училишните клупи е пријателството. Во овој момент не знаете, но можно, можно е дека до вас е вашиот најдобар другар, другарка, вашиот пријател. А затоа е многу важно да бидете добри, заедно да ги славите поделите, успесите, да поделите долго имате повеќе, но и да не замарувате на оние кои што имаат помал. Само така ќе станете добри луѓе, а верувате дека тоа е исто толку важно, упознајањето кој што ќе ги понесете од училишното клубче. За многу родители денес почнува нов преход. Имаат првач. Вознемирени се како нивното чедо ќе се вклопи во новата среда. Како ќе се прилагоди во новите другарчиња, учителка или учител, домашни задачи и се она што го носи училиште. Не бидете престроги. Најважно е да научите да прифатите своето дете, она тоа како што е. Не е важно колку учи. Сакајте го како што е. И не споредувајте го со другите деца. Тоа е исто како да го споредувате со онкото со месечината. Секој од нив светнува кога ќе му дојде време. Имате повеќе стрпливост и разбирање за своите деца. Драги деца, поживајте во училишните клуби, овие денови никогаш нема да се вратат повеќе, но ќе ги паметите уште долго како еден од најубавите периоди од вашиот живот. Ние секогаш ќе бидеме тука да ставаме подобри услови за успешна реализација на образовниот процес. Бидете здрави и живи и останете секогаш вака ветли и насмејани, како што сте на првиот училишен ден. И благодарам. Драги родители, драги пробачиња, добро утро на истина. Особено чувството од секоја година кога доаѓа 1 септември, кога сме во сала и во двор училиша. Во, кажем, просто кога што имам многу емоции. Гледам вас, родителите, и сигурно вие се осетјавате од моментот на вашите најголеми среќи и поздрави. Благодарно сте се пресели на секој чекот на вашите деца и е постичен сводници и новите наши правачи. Јас се посекам да обеледе за сите правачиња и ви чистите на директорката за одложувањата, заедно со што на првишни кои што ги прави секоја година за подобри услови на сите вас на околем, сите вработени, но сега кога за подобри услови на самите ученици. Јавната година во отворот училишта Враги на Виновци, по обзнание са проектот с реформите на секој на секој дете, да ја нема таа класна разлика, не може да получите заедно с училиштето да може ближа за секој едно дете. Така порачам дека таа тој проект продолжи оваа година, биде ми ред на општина која што тој е 24-та година има бесплатен оброк за секој дете на претходни години. Нема да дошла со повеќе, да сметка да чинам за новите првачиња, не треба да бидат оплашени и од денеска да бидат нови ученици на учениците во училиштето од Никола Карев. На вас, учителки, просто работници, како и до сега, така и оваа година, водете грижа за секој едно наше дете. Толку брзо ќе помине времето. И овие правачиња ќе бидат одлични ученици и здравје бидат на некој бидат на некој со кој што сите се добре. И добро. Секој ден од име, ние на лице,
naše duše za ruka i za nje i druga ruka nje et bin stata na kare se godno nubame i me to ne govo ko će subame gordi se i sredi što godno si me pota svetina Но кече горине. Домени, сега знаете што след. Треба да го намалиме гласот, за кратко ќе почне и часот. Мене ми ги е јасно, зашто ова звоче, молитва, гласно. Одедно и силно е, но и се потешко ще. Не се плаши, Ана, звончето си нема мана, тоа секој ден си има своја работа. Освен во недела и во сабота, Задача му е да го означува почетокот и крајот на часот, за да одморат децата во класот. Замисли да немаме звонче, има да се свариме како балонче. Азбука. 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 Učenje je lesno, ajde da ja učinu se prekako pesma. Naša ta adulta, da učenje je lesno, super ja teme se prekako pesma. A do toga da je nežu za godija, kama ja mama nja. Моето училище, училище мое, втор дом мой, учениците се собрани како пчели во цел рой. Учителите наши, секој ден да учим едни позачуваат, со книга и добар збор секогаш не позачуваат. Кој на училище оди? Сопоне, младија животот под ова патке го води. Училището треба да се чува, а книгата да се негува. Кој тоа го прави, секој себе да не го знае. Радосни сме денес, најмногу на свет, првачето наше златко е како ме. Училище ќе оди во првиот клас, што во конче ќе задвори за првиот час. Бројки букви нови ќе научи тоа, најнови песнички од читанката нова. Секно нека ти е наше мило чедо, горди сме на тебе, мама, тато, баба и дедо. Брзи, брзи, првачи, по школски отвор, те чека учителка со мајчински двор. Букви сказни пештички на секој овчат, таа ке ти кажува за милостни глас. Брзи, брзи, првачи, звочи шири глас, децата се собираат на првиот час. Ние сме деца на люди, а што ни пари има да желаме свои По многу зори сага да да се чува Сега се дела има ема на планина Мод да е мисија
моята знаеш на скиянски пет, ко джебо цво знаеш на целият свет. Наставници, ученици и родители. Много е отличен ден. Сакам да им посакам много добре дойде на всички ученици, а особено сакам да ги потребам на мали правачинята, за пръв път и го започнат своето образование по нашето училище и господно училище, братя ми, от Руната Пробище. Драги ученици, нашето училище ви отличниру в портите за вас, за да ви се бъде на ето место, заедно от вашата и наша литина. Тука, в нашето училище ке влезете в цвето на руката, от царството на влението ке изтъпивате и спортувате. Совачите наставници ке ги научите първите песнички, приказни, ке научите да собирате, да църтате, да броите и си да сложно да другарувате.
Особено е важно, што ние наставниците, освен знање и вештини, ќе се трудиме во вашата личност, ќе мелиме основни детални вредности, помагање, почитување, споделување, разбивање и патија кон другата. Тоа значи дека поведлако ќе работиме на мустина компонента на образовниот процес за вие да станете истински и здравени личности. За вас, мили деца, овај голем ден, ќе запознаете нови другарчиња, а ќе научите многу работи за детството, пријателството и другарчиња. Знаете, во ова училиште, радостта ќе биде ваш предпочитен предпочитен. Во овој училишен двор ќе смеа. Тука цар бе дегарство. Низ песна и игра на овој најлот, највисел ден, што еднаш ви посакуваме да е подобредните, пусте вничењето и во вашата иглина, многу здравје и изглување во вашите детски вляки. Штувана ректорке, наставници, работени во Пушкинско доосно расчинище на Рајфер Владиновци, поштувани родители, драги деца, нека е честит денешниот ден, 1 септември, и нека е успешен почетокот на новата учебна година. Драги ученици, ви посакувам успешна година, година во која ќе стекнете многу знаења, многу вешти. Денес е посебен дел, ден за нашите најмили, за най-господените денеска, за нашите провачи. Драги провачи, денес гледувате во вашиот втор дом, вашето училище. Денес за прв пат ќе се запознаете со вашата втора мајка, с вашата учителка. Гледувајќи во училишните клуби, денес ќе започнувате едно прекрасно пътување, пътување исполнето со многу нови другарства, знаења и вешти. Драги провачи, училиштето е место кое што денес понатаму секојдамно ќе го посетуваат. Со вашите учители и наставници ќе надминете многу предизвици, ќе се овладате многу препреки, ќе се стекнете со многу знаење. Знаењето и вештините кои што ќе ги стекнете во ова и во другите училишта во текот на вашиот образовен процес, ќе ви испратат на нашите нови лекари, наставници, инженери, науци, политичари, образовани луѓе на кои што ќе бидеме горди и како родители, и како општина, и како држава. Драги ученици, драги провачи, уште еднаш ви посакувам успешен почеток на учебната година и вам и на вашите наставници. Нека училишното звонче го означи почетокот на вашите среќни, безгрижни училишни дена.